Утре и во недела во трговскиот центар во Кочани ќе се одржи традиционалниот саем на мед, кој е во организација на Пчеларското здружение Матица од Кочани. На саемот ќе учествуваат пчелари од Кочани и соседните општини кои ќе ги претстават своите пчелни производи. Саемот на мед оваа година ќе се одржи во трговскиот центар, изјави Борчо Атанасов, пчелар и член на Здружението Матица. Во тек се завршните подготовки за 23-тиот саем на медот во Кочани, кај што ќе бидат представени пчелените производи на кочанските пчелари, а исто така и на пчелари од другите региони од државата. На граѓаните од Кочани кои ќе го посетат овој саем, ќе им бидат понудени пчелените производи, пред се медот, кој е многу битен за здравјето на луѓето во овој период кога имаме повеќе вируси. Поленот, прополисот и останатите пчелени производи, матичниот млеч, восокот, кои исто така имаат своја примена во секојдневниот живот. Во однос на приносите на мед оваа година, Атанасов истакна. Приносите, со оглед на временските прилики, се задоволителни. Во некои краеви повеќе, во некои помалку, али за разлика од минатите години имаме подобри приноси во оваа година. Настанот се организира со цел да се афирмираат пчелните производи и пчеларството. Инаку Здружението Матица брои околу 70-тина пчелари и е една од најактивните пчеларски здруженија во Република Македонија.